što spored instrukciji te od Dimitar Berovski go izvezle i go ukrasile učiteljki te baba Nedela i nezinata tjerka Stanislava Karaivanova, bilo sošijeno od crvena svila, a na sredinata, na žolto pole, bil izvezen temno-crven lav, pred kogo stojao natpis Makedonija. Na znametu imalo i natpis na 8. maj 1876. Pokraj toa znametu imalo i dve lenti so natpisi, na jednata pišuvalo Stanete, a na drugata Da vi osvoboda. Posebno je značajno deka aplikacijata na lavot, ognjeno-crven na zlatna podloga, upatuva na podatok deka zagovornicite za Vostanijetovo razlovci, kako makedonsko Vostanije, mošne dobro gi poznavale heraldičkite simboli od zemskite grbovi, kakvi što bile objaveni vo stematografijite na Vitezović i na Žefarović, prezemajki go tamu da deniot simbol na makedonski od zemski grb ne samo so lavor, tuku i so bojite, što go pravat različen od bugarskiot. Za svojata ideja za krevanje narodnog ostanije vo Pijanečko i Maleševsko, Dimitar Berovski među prvite go pridobil svojo dedo Pop Stojan od Pijanečkoto selo Razlovci. Na nivnata sredba vo Solun 1875. godina, demonstrirajki ja svojata cvrsta rešenost za revolucionerna borba, Dimitar go opolnomoštil svojo dedo da go prodade celi od njegov imot vo Berovo, a dobijenite pari da mu gi isprati za kupovanje oružja za Vostanijeto. Во тој период започнала и пошироката пропагандна и организаторска работа, која не се ограничувала само на селските подрачја на Малешевијата. Имено, струмичкиот чаршиски првенец Мито Мишо го известува рускиот конзул во Солун, дека кога него и уште 6 видни трговци од Струмица, турската власт ги уапсила и врзани ги одвела во Пехчево, кај Макамот упорно инсистирал на признанието, дека Беровски му испратил писмо кое било читано во фабриката за спирт во Струмица, а во кое разбойникот, Мито Георги Беровали, им пишувал за своето скорешно доаѓање, барајки од нив да бидат готови за да го дигнат оружјето против турците. Поп Стојан, на 75 годишна возраст, човек со добра имотна состојба и авторитетна личност, набргу станува најзначајната алка на востаничките договори и акции на теренот. Меѓу првите мерки што се преземени за да се заштити ова подрачје од зачестените доаѓања на представниците на турските власти, Поп Стојан и неговите соработници решиле да го прекупат данок од десеток од турската држава и да им го однесат на околиските власти во Тјустендил. Така им е олеснето на селаните, секој за себе да купуваат оружје, а овозможено е и релативно мирно и безбедно одвивање на подготовките на востанието на самиот терен. Во така создадените услови, Поп Стојан го свикал и прво собрание на организаторите во планинското место Каладжерджево на целото Разловци. Покрај десетина селани од Разловци присуствували и представници од другите соседни околии. Главна тема била организираното купување и пренесување оружје и муниција. Со месеци потоа се купувало оружје, револвери, ловџиски пушки и муниција. Па имам точно 80 години. Се за Ило Малешевски, за ова и за да за Поп Стојан, дека тие се били заслужни, дека се били тие за Македонија, дека се се борили. Тоа е старо уште борба за Македонија. Баба ми, и она ми е расправала, дека лично она е
пушки собирала тука по селото, се собирали онака като жена, да не биде то преметени и пушките ја носила. Главната количина купено оружје и муниција заради важноста на пратката од Солун е пренесувана од самиот Димитар Поп Георгиев Беровски со Коте Карчев. Тие во Разловци стигнале во април 1876 година. Тогаш било одржано второто собрание во местноста Каладжерджево. Димитар Поп Георгиев Беровски е избран за главен водач на востанието, а освен тоа е решено. Димитар Беровски, пред објавувањето на востанието, со една мала чета востаници да ги обиколи околиите Пијанец, Малешевско, Радовишко, Петричко и Мелничко. Востанието да почне во пијанечките македонски села, да се навлезе во околните турски населби, посебно во Царево село, сега Делчево, како административен центар на реонот на Хијата, а потоа во Малешево, каде со зајакнати сили од ново регрутирани востаници, требало да се освои Берово, а потоа да се нападне Пехчево како административен центар на целата Малешевија. Повраќањето на Беровски со четата од организационата обиколка на Малешевско се одржало третото собрание Советување на заговорниците во Каладжерджево. Беровски не бил задоволен од резултатите на таа обиколка, бидејќи не успеал секаде да обезбеди поголема организираност за востанието. Но токму за време на оваа средба, ненадејно, дошла група селани од Разловци и известила дека во селото дошле турски спахии, чиновници, тапиџии, кои барајќи ги така наречените своји приходи, се заканувале дека се ќе разурнат и запалат, а одбрале и две девојки за потурчување. Турците веќе фатиле десетина селани со намера да ги водат во Царево село за натамошни мерки против нив. Овој ненадејен настан пресудно влијаел на натамошните збиднувања. Соочени со нова ситуација и со уверување дека се провалени за мислите и подготовките за востание, заговорниците на Каладжерджево решиле востанието да се објави веднаш, уште истата ноќ, да се нападнат дојдените турци насилници и фатат спахиите и тапиџиите, да се ослободат заробените селани и девојките. Било решено веднаш да заминат курири за Берово и другите села во Малешевијата и да им соопштат дека треба да бидат готови за востанието кое започнува. 20. мај 1876 година. 8. мај по старо. Истрелите од две пушки од Поп Стојановиот Ан го означиле почетокот на востанието. Тие истрели биле насочени кон куќата на Коджобашијата во која од предходниот ден бил заробениот селанец од Истевник Нико Попатанасов. Се стрелало во моментот кога турскиот полјак Алиман, кај македонците познат како Голем Пакошџија, го извел врзаниот Нико Попатанасов. Турчинот паѓа ранет, но Нико загинува. Тоа е првата македонска жртва во ова востание. Во битката што уследила, востаниците ја запалиле куќата во која се криеле една група турци, а во огнот на запалената куќа селаните ги фрлиле турските тапии, тефтери и чатали, со кои биле задолжени за разни давачки.